Претседателе, како го коментирате ставот на холандскиот амбасадор Коп, кој што изјави дека Судскиот совет е нелегитимно тело и тоа што стави во мирување цел еден проект од Холандија? И дали можеби размислувате да ги повикате членовите кои што ги предложивте да поднесат оставка од морални причини? Јас мислам дека, да одговорам на второто, мислам дека проблемот со Судскиот совет е многу поголем, многу поголем отколку тие двајца кои по мој предлог ги избра собранието. Ја тука бев само предлагач. За жал, целокупната постава на овој Судски совет прилично се избрука во очите на македонската јавност. Во таа насока мислам дека е сосема коректна изјавата на холандскиот амбасадор да, ако не се лажам, да повлечат еден проект кој има намера да го спроведуваат со членовите на Судскиот совет. Би сакал да видам, не само од холандската амбасада, туку и од неколку други амбасади во Скопје, да ги повлечат своите проекти и парите кои ги даваат, не само на Судскиот совет, туку и на неколку невладини организации и медиуми кои очигледно сите овие години наназад работат со европски пари, а против Европа.